ねおはようございます。おはようございます。Complet ova fasada na kućava je, gore kupatilo, žamojte novi ги кладовме, ролетките нови ги кладовме. Шо друго сега? Е, теменот го измисме, бабчата ево ја копаме, уше не е така како што треба средено, али имам намера за неколку дена да биде све комплет готова. Е, сега овде заградив, овде имам уште малце место за овие железата. Имам намера да ја правам тука, покрај ова, вака овде, позади бавчава, ево, балконите ги сменав, нови ги кладов, старите ги фрлив таму. Тоа е, за ова време, кратко, што го направив, до сега. Ова е цела, ева антената е кладо, телевизор. Джам, нов телевизор купив. Джамот го расипав, напред брата. Ова е напред грчка материјал, кладов. Да. Братава, ево кабината туш, огледало, ваш пекен, клозет, пиде, тоа е. Туш кабината со радио му е, све е комплет. Овие црките сега овде во Југославија вака им клават однапор. Порано беа во зидот натре, сега однапор, клават пластичи. Тоа. Е сега, ево, две джамо ја отворим за луфта, пусте. Тоа е. То што можевме направи. А? Ево и скаливе таму ги намести. Да види джави како е шо е шо направи. Е, нека да еда, ако не пенди сви. И да те части едно пиво да те части, за ова шо го направи. Не, не пијам алкогола, знај тој е, ама. Кафе дупло. Е, уше дворо да го наместам. Ке биде, ке биде. Да го изчистам овде све, оградата готова е. Што да му кажам? Јаваш, јаваш. Полека, полека се ќе биде. До сите поздрав. Кој ќе ќе праша тоа? Ајде. Ајде. Супер, шума мира, па не рад. Ти праше гони за зуа. Ану, шума мира. И ја е цаса да би тисим ке те бавчим. Ке ту ке ми тисим ца. Е, би тисим. Ја види, ја те папе да ќе ме обрати. И уне прео, ќе ме обрати. Е, ролетка ти бу материја да. Што ќе бу материја? Ке те ламо да би ташни. Mama, u vodi se indi djeli čaša. E, šuma mi radi. Šta pija, erdi si ere. Ja. Parmerak. Sad je tulac sem bedni, inače štođe boma. Štođe. E, ja. Ero, grada ne bendi, to grada. Super, super. Šuma mi radi. E, da. Šuma mi radi. Ограда, ограда ма ме дни. А? Да, има пешка, има пешка. Ето, вратата полиска. Ова повиза. Више еднако да направи.
Jo, ta kitë, ajo është vazhë. Ma era ti e një murë të bësh, si ti nuk do ketë. E, ja. Tërë mire, tërë bukur, ajo, a ti... Ama nuk duket me këtë vekrë. Ama kur e një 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 Mur tënde të eqish. A pime, mur, ja. Unë pojtja mur atje, o të ambullet për të gjerë dhe shkallë. Mente të ambullet. Shkallë.